Искршени сите прозорци на манастирскиот имот Свети Атанасий на Тетовското кале. Направена е голема материјална штета на црквата. Засега не се познати лицата кои направиле упад во манастирскиот имот и ги искршиле прозорците. Во периодот од 23.2024 година до 33.2024 година во црквата Свети Атанасий во Тетовското кале непознати лица го скршиле катанецот од влезната врата на црквата. Ги скршиле стаклата на прозорците, но не одзеле ништо. Увид извршила увидна екипа од СВР Тетово и се превземаат мерки за расчистување на случајот. Освен материјална штета, големи и немирот кога и христијаните и муслиманите постат за великденските и рамазанските празници, велат од Тетовско-гостиварската епархија. Ова е време на големиот пост кога христијаните се подготвуваат за Христовото воскреснување, а нашите сограѓани муслимани се во рамазански пости. Па оттаму сметаме дека ова би требало да е време за преиспитување, созревање и будење на човечност, соопшти Тетовско-гостиварската епархија. Овој упад следува како пред нешто повеќе од една недела непознати сторители поставиле знаме на Албанија на куполата на црквата и знаме на она на бандера на влезот на калето. Полицијата трага по сторителите што поставија знаме на Албанија на црквата Свети Атанасий во Тетово. На крајот на ноември лани во Тетовско на Попова шапка се случи сличен инцидент. Тогаш две маскирани лица го симнаа знамето на Македонската православна црква од јарболот во дворот на манастирскиот комплекс Свети Наум Чудотворец на Попова шапка и на негово место го поставија знамето на Албанија.